во Делчево денеска се случува мини сајм на кариера, ако можеме така да го наречеме. Поради ковид мерките и рестрикциите кои што ги имаме од скоро во Македонија, бевме оневозможени да направиме голем сајм на кариера, каде што бизнис секторот во Делчево секој со собствен штанд ќе може да си го представи својот бизнис. Од друга страна, младите ќе можеа да се запознаат со какви струки се потребни за нивно понатамошно кариерно надоградување доколку сакаат да се вратат во Делчево. И поради тоа ставивме два штанда во центарот на Делчево, по кој што едниот ќе биде наменет за млади, другиот за бизнис сектор, каде што бизнис секторот ни излезе во пресрет, на иницијативата Младите дома и со нас сподели пропаганден материјал за нивниот бизнис, каде што младите што ќе го посетат штантот ќе можат да си подигнат од тој материјал и ќе имаат во предвид за какви бизнис струки располага Делчево. По друга страна, имаме пропаганден материјал како флаери, во кој што се презентирани истражувањата, односно мислењата на младите луѓе во Делчево, кои се причините поради кои сакаат да си одат од Делчево, односно што би ги задржало нив да останат после своето завршување на образувањето, да се вратат и повторно да бидат дел од Делчево, е на успешна приказ. Ова што го правиме денеска, сакаме да ја крене свеста и кај локалните, па и кај централните власти, да бидат свесни дека само 5% од младите кои што беа анкетирани сакаат да се вратат во Делчево. Останатите 95% сакаат или да си заминат во поголемите градови, околни, или сакаат уште пожално да ја напуштат Македонија. Тоа е еден аларм за кој што мора да бидеме сите свесни и ние младите, и бизнис секторот, и општината, и заеднички да направиме нешто кое што ќе ја промени таа ситуација. Како круна на целата иницијатива ќе биде документот кој што го изработувам, односно тоа ќе биде предлог, проект кој што во иднина може да се имплементира во општина Делчево, односно концепт како да се спроведе еден успешен сајм за кариера кој што се надеваме дека локалните, идните локални власти ќе имаат слух да го спроведат на ниво на општина Делчево и Делчево ќе добие еден традиционален сајм на кариера кој што ќе на каков таков начин ќе успее барем дел од младите да ги задржи дома преку вмрежување со бизнис секторот. Што бизнис секторот очекуваме да има поголем слух за младите, односно тие што веќе млади работат во нивните бизниси кои што се дел од нивните успешни приказни, да добијат можност за нивно напредување, односно за дошколување, добивање на нови обуки и слично. За оние млади кои што сака да се вратат во Делчево, после нивното образование, додека одат во Скопје или во другите поголеми градови во Македонија, имаат можност да се вратат и во летниот период да волонтираат. Дури може да се случи некој вид на стипендирање, со што по завршувањето на високото образование, младите луѓе ќе имаат загарантирано работно место во приватниот сектор во Делчево. Дали се ова завршува проектот? Проектот не завршува се ова е финалниот настан, меѓутоа следното нешто што ќе биде како круна на проектот, како што кажав пред малку, е доделувањето на сите политички фактори на тој документ кој што ќе ги информира за целиот концепт на иницијативата Младите дома.